Ljubov i solidarnost, nadež i verba, zajedništvo i humanost, život i borba. Pod ova moto Leo Klubot Kabadaja vo kafe bar Kamarite je održa humanitarnata забава за помош на Жарко Јовичич. Жарко Јовичич има 22 години од Битола и воедно е член на нашиот клуб. Потребни се средства за операцијата и за понатамошна терапија на Жарко. За оние кои не успеа да бидат присутни вечерва тука, има исто така и жиросметка објавена на повеќе веб портали, исто така и на Facebook, значи кој што сака може да донира и на жиросметката. Ова е една од акциите во нашиот град со хуман карактер, а под универзалното мото на Lions клубовите We Serve. Со оваа акција сакаме да покажеме дека Лео клубот Кабадаја е тука за Жарко и тука е за сите оние на кои им е потребна помош. И дека секогаш во секое време за секаква помош можат да се ослонат на нас. Акцијата за Жарко помина убаво, успешно со доста собрани средства кои ќе му помогнат да се избори со болеста и да се врати набрзо кон своите обврски, помеѓу своите најблиски. Оние кои не беа сметките за донација се се уште отворени. Откажете се од една дневница, од едно пиење кафе на широк сокак и почувствувајте ја убавината на правењето добрина, истакнуваат од Лео клубот Кабадаја.